Хамза, М, Бричи Субава под мишки. Ха, добро. Здравствуйте, я сум Никик, здоров те во новото видео. Денеска, луѓе, правиме ново сериалче каде што ќе читам коментари на Инстаграм од познати личности. А тука е Лила денеска, од се или нешто или пак и ништо, како и да е, пошто некој не зема ти ништо. Реакција на коментарите што и ги пишет смешни, значи коментари пишет на Лила. Така да, прва слика е оваја овде што ќе ви излези. Така да, гледаме провокативна се, реално мал се слика, но да види што напишал. Да, точка вид 8606. Можна нема да ги читам јас вака именава, не е битно. Хај, прво и напишал хај. Do you have a boyfriend и напишал. А најак ми се, знаеш, но на сегате голема жена е возрастна и све то и пишет сега жена не следи, не се знае никој шо како е и ти пишет. Но добро, мал се смешен коментар. И ту не пиши дека do you have? Него добро се грешил, хавар, а бойфренд. Окей, Марвел Ход, многу ти се добри колковите и градите, остај ти обетките. Реално, добро, овде носит обетка, јас како шо гледам носит мало овде, но не е битно, така да, многу ти се добри колковите и градите. Ава шо гледат овај Марвел Ход, добро. Вейсо Вайкс напишал, Лиле, јако си секси. А ова е некој србин, пошто јако си секси, мој да е и од Македонија, од Куманово, по тие гради што се така речам, така да Лиле, јако си секси, напишал. Окей, окей. Екимука 99, вау, срце, сваро пре секси си немам зборови душо. И ставил како оние смајли што се оганчине и срцине и бакнижи и така натака. Вау, срце, сваро пре секси. Смешно ми што, зошто то ни го направите, не го напишет во ДМ, него и пише двака, сеѓаш, или ПМ, како ќе се викат. А се викат сериозно, ДМ или ПМ? Не е битно, дај приватен чат, така ПМ се викат. И зашто не напише то на приватен чат, но добро, може да има некоја друга замисла луѓе. Денис.Кушо, спаваш ли мирно ЈЛ? Са ова би рекол по ЈЛ, Јелена Крлеуша, ама ЈК ќе напишел. Мада... Јелена Гомес, појма неам кој ова е Јела, но сепак сигурно Лила малце на некој копирати и пиши двакви коментари, оки? Крлер бој, добро така. Леле што секси жена си Лила, секогаш кога те минам ми се дига, ама притисак! Ова е најинтересниот коментар што го прочитав денеска. Леле што секси жена си Лила, секогаш кога те видов ми се дига, притисак. Не. Овие се царо што пишат вакви коментари. Пишел World Record Тулумба, сите лайкете ја Тулумбата. Значи, пошто имат јајце, значи јајце имат кое што држи рекорд околу 55 милиони лайкој, и ој напишал World Record Тулумба, мада не верувам, зошто Тулумба, дали Тулумба го викат и странци, бе? Не знам, не сум сигурен, така, сите лайкете ја Тулумбата, сите лайк на Тулумбата, оке, ова, значи, ова доста провокативна слика, и напишав Крлер Бој, ова исто, убави гради имаш, Лила би сакал да ги допрам. Окей, окей, батево сака да ги допри тие убави гради. Кало Джеро, мала ти е кукичката. Мала ти е кукичката и намежал. Мога ми, не е мала. Георгиев.Кире, каква дунда си Лилова. Ау, не е нормално. Окей. Журкани, убав гранник, македонска Кардашијан. Лило, ти даве много добри комплименти. Ad.M5612. Од копија да зимат ваздух. Од копија, добро. Сигурно од копија да зимат ваздух, мада имат убав ваздух овде мој да се зимат. Христос Пасевски. Пубертет. Ау. Шо е шо, пубертет? Размет толе. Да, од копчаш, ја е лече. Па, мој зашо да не. Арбен Корлеоне, сладка мала. Сладка, не, сладка е добре. Сава.Трифон или Свети Трифон, јух, колко добре си се имаш, ау, какви добри комплименти и даве, добро, мада, прати се Свети Трифон и такви коментирам, мислам, глупа.
Treta slika je, samo jedan komentar, najdovna ova slika što je malce posmešen, beše onaka, no, gledam je pak malce provokativno, no ne je bitno. Kalođer, ovaj isti od što komentirat pa na sakle slika, gori vatra, vika je požarna da gasi se, inače otido je jajce kletkite. Jajce kletkite. Au, ovo je car, znači to je car, moram da mu pišem da se zapoznajme jedno drugo. Ok, četvrta slika je ova što ja gledate na seli nešto studio, to je ova. Tako da vidim što komentiral Hamza, m, briči se ubavo po miški. Dobro, pa ne se poznavam mislim do toliko, mada ovaj što on napišal ovaj komentar, se gledate kaj nekoj golem car pošao, kako miš takvi sitnici da poznaš, mislim, treba da si legenda. Vtor komentar Petrov Bujan 28, imaš golemi hradi, ne gradi, hradi. Dobro. Što je taka je. Nenad Donevski, ubavi silikonite. Mene vaka mi rečeše. Mene vaka mi rečeše. Brat. Mislim, silikoni, ama važno ga imat. Dobro ljudi, to bi bilo to za ova video, dokako sakate i naredna epizoda kada što čitam na poznati ličnosti smješni komentari, samo pišite dolu vo komentar na koja sljedna ličnost jaz da reagiram na nivnite komentari, tako da jaz ga najdov ovije slike, okolo 4 slike, što mislim neka se dosta za ovo video, dokako sakate, naprimer ne, da rečime na Kardashian sam jaz da ga prevedam komentari, da izreagiram posle nekoje dolgo vreme, tako da ne morate, znači mojte makedonski, znači da bide ličnostite, pošto pojke sam makedonski, da lajknete za ovaj serijal, če subskremnete, a nije si glasno to video, rapapa, pa i rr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